Gužvi i nervoza poradi insulin vo Štipskata bolnica, pacijenti ostaveni bez terapija. Insulini nema, ne znam koliko vreme. Lug je to čekat, sega pa i sistemo ne je rabotil. Ja za 2 mesec prethodno, za 6 mesec ne sam je zemal terapijata. Dobija na penkalca se ja i imamo še za večer da se buckam i toliko. Insulinската криза со повремени паузи го тресе Штип неколку месеци, но најкритично било последните десетина дена. Ова на ризик го става животот на над 1000 пациенти кои се на инсулинска терапија. Ја зема од еден со пациент или, како да го наречем, колега на заем. Меѓу тоа треба да го врна. И благодарение на овај што е тука одговорнио за издавање на инсулин, па он не каже на кој е дал последен инсулин, па ние пациентите си позаимуваме еден меѓу друг. Тоа е страшно нешто, страшно. Играат си со здравјето на луѓето. Не знам што да кажам. Толку сум револтиран. Од друга страна, од болницата тврдат дека не се работи за инсулинска криза и дека состојбата за кратко ќе се нормализира. Набавена е доволна количина на инсулин, поновиот тендер, меѓутоа има еден технички проблем, станува збор за друг фабрика со друг назив на инсулинот, па тие пациенти кои зимале хуман инсулин базал, сега ќе зимаат хумолин. Проблемот е мал што треба да се внесе хумолинот во системот и ќе биде издаван. Но токму промената на инсулинот е нешто од што штипските пациенти најмногу се плашат. Нема право да го менат од инсулинот. Инсулинот така не се мене. Треба да го повереш, он се поверува 5 пати у дено. Са бајле пред јадење, после јадење 4 саата, по јадење 4 саата, вечераш и после вечерата 2 саата. Значи 5 пати у дено, за да ја повозат диагнозата колку треба инсулин да ти стават. Последните 5-6 месеци тие во континуитет реагираа на проблеми со дистрибуцијата на инсулин, што беше причина и за итен состанок на Сојузот на диабетичари и реакција до Министерството, но до сега конкретни резултати од тоа нема.